Во пресред на двојните избори, вториот круг од председателските и парламентарните избори, денеска во земјава гласа болните и изнемоштени лица чии пријави биле прифатени од општинските изборни комисии. Гласа и затворениците, лицата во притвор. За вториот круг на председателските и за парламентарните избори зголемен е бројот на пријавени болни и некимокни лица кои денеска беа посетени од страна на членовите на избирачките одбори за да гласаат во домашни услови. Одржаната изборна комисија за Македонската информативна агенција вчера изјавија дека за председателските избори право на глас имаат 11.123 болни и немокни лица, за парламентарните избори бројката е поголема за 120 граѓани. Во Обштина Струмица, според информациите од Обштинската изборна комисија, право на глас денес имаат 549 болни и изнемоштени лица. За председателските избори утре може да гласат 49.562 граѓани, додека за парламентарните 49.671 или 109 граѓани повеќе, период за кој што добар дел од граѓаните стекнаа помолетство. Според правилото од Државната изборна комисија, утре граѓанинот само ќе одлучи дали ќе се изјаснува за председателски или за парламентарни избори или пак за двата изборни циклуси. Ова прашање ќе го добијат и од избирачкиот одбор кој треба да го праша граѓанинот што излегол да гласа, за кои избори ќе гласа и дали ќе гласа за двата изборни циклуси. Председателот на Државната изборна комисија Александар Даштевски во интервју за МИА кажа дека граѓаните имаат право да гласат за двата вида избори или пак само за парламентарни или само за председателски избори по желба. Тоа, вели, треба добро да се објасни, бидејќи за председателските има цензус од 40%.